Ученици од повеќе битолски основни училишта денеска во просториите на Универзитетската библиотека „Свети Климент Охридски“ го одбележаа 26 септември, Денот на европските јазици. Во организација на Француската алијанса, децата кои го изучуваат францускиот јазик во основните училишта претставуваа по една европска земја и нејзиниот јазик со цел запознавање со повеќето европски јазици и култури. Битола бил и ќе биде, мислам, франкофонски град, љубители на францускиот јазик имаме сѐ уште, нормално, децата сакаат да го изучуваат францускиот јазик, доаѓаат во Алијансата, исто така и во училиштата, бидејќи имаат избор како втор јазик, го избираат јазикот. Ете, денес сме сведоци дека, ете, имаме деца од шест училишта се дојдени денеска, за да ни го претстават францускиот јазик. Битолската библиотека како домакин на оваа манифестација го поддржува доживотното учење. Директорката Петровска посочи дека Битолската библиотека секогаш е отворена да биде партнер во организирање на манифестации кои се поврзани со изучувањето на јазиците. Во тек се припреми на креативни работилници, каде што деца ќе имат прилика да работат заедно, да се дружат, особено во зимскиот и летниот период, каде што ќе ги повикаме сите оние кои што се заинтересирани за ширење, значи за дифузија на јазици кои што се дури и со помала застапеност во нашата општина, да ни се приклучат во тие програми. Тоа беше пракса и во минатиот период кога бев раководител на оваа институција и мислам дека тоа беше добра пракса, родителите беа многу заинтересирани. По повод Денот на европските јазици, голем број на настани се организираат низ Европа, активности за и со децата, телевизиски и радио програми, јазични настави и конференции.